Денешниот ден, 2 април, е Светски ден за лицата со аутизам. Денеска, како и секоја година, го одбележуваме символично. Овој пат паралелките за образование на ученици со аутизам, заедно во соработка регионално, значи со сите наставници и образовни институции кои што имаат во своето образование деца со аутизам, го одбележуваме на начин што на градскиот плоштад во Струмица со делење на граѓаните, на случајните минувачи со балони, на кои што има пораки кои што се со содржина за запознавање на граѓаните и на сите други лица за аутизмот, за чувствата на родителите. Има тие изјави, тоа се пораки кои што содржат изјави на родители, како се чувствуваат, како се справуваат со аутизмот, едноставно да ги запознаеме сите граѓани за што се работи, тоест да ја разбудиме свеста за аутизмот како состојба. Тука учествуваат околу дваесетина деца со аутизам, заедно со нивните родители. И овој пат, како и секоја година, сакаме да го запознаеме членството, сакаме да запознаеме граѓаните и целокупната јавност за ова состојба. До сите лица со аутизам им го честитам овој ден и сакам да пратам порака до сите релевантни фактори, не само на овој ден, туку да го привлечеме вниманието кон децата со аутизам и кон нивните родители за секој ден, 365 денови во годината, и да ги послушаме нивните желби, нивните потреби и да им излеземе во пресрет во институционалниот и општествениот систем во државата.